Мојата посебна коса. Текст на Кендис Тингвал. Илустрација и на джест Жардин Видепол. Јас имам многу посебна коса на мојата глава. Мојата посебна коса е единствена. Мојата посебна коса ретко се наоѓа. Таа не расте на секоја глава, туку само на мојата. Само на мене. Мојата посебна коса прави посебни работи. Таа е волшебна. Гледаш ли? Во лето, кога е жешко, без ниједна сенка, јас не се потам. Јас не горам од сонцето. Мојата коса е капа. Во зима, кога носот ми станува црвен и кога дува студен ветер, мојата посебна коса расте многу долга и завиткана сум од глава до петици. А во пролет, кога сите птици излегуваат надвор и секој од нив прави гнездо, тогаш мојата глава е полна со песни, бидејќи мојата посебна коса е најдобра. Во есен, кога лисијата паѓаат и кога нема цвеќиња, мојата посебна глава почнува да се расцветува со разнобојни цвеќиња на секаде. Мојата посебна коса е цврста и силна. Мојата посебна коса никогаш не виси. Јас никогаш не изгледам исто, бидејќи мојата коса секогаш може да ја смени својата форма. Мојата посебна коса е полна со кадрици. Таа е извиткана, заплеткана и е цврста. На мојата посебна коса и растат раце во кои ги сместувам своите работи. Од мојата посебна коса растат многу мазни, многу меки и многу лесни крилја. Тие пловат околу моето лице, се додека јас и мојата коса не полетаме. Мојата посебна коса е разнобојна како виножито, што го осветлува и најтемниот ден. Мојата коса е полна со забава. Мојата посебна коса е полна со љубов. Мојата глава има круна од љубов која расте и расте и расте и се шири на секаде. Толку многу посебни видови глави, толку многу видови коси. Биди горд на тоа што го имаш горе. Твојата магија расте таму горе.